Vlažni odbran što je zafati zemljava je idealen za razvoj na bolesti, štetnici i plevelivo zemljodelstvo to, a silni od vetar što se očekuva nekade da nadmine i 60 km na čas može da predizvika seriozni šteti, preduvaat agrometeorolozite. Spored njih mali odbroj vrneži i visoki te nadprosečni temperaturi, žitnite kulturi zaostanuvaat vo razvojot, a toa ke vlijaje i vras prinosot. Temperaturata na počvata na dlabočina od 5 cm vo naredniot period se očekuva da se dviži od 19 do 28 stepeni Celzijusovi. Земјоделците да преземат соодветни мерки за заштита на културите од силниот ветер кој наредните денови во некои региони ќе надмине 60 км на час. Временските услови во наредниот период ќе влијаат и на развојот на болести, штетници и плевели. Затоа се препорачува кога временските услови тоа ќе го дозволуваат да се искористи за заштита на земјоделските култури. Велат агрометеоролозите.